Од јануари општините да започнат да подготвуваат нови проекти за инфраструктура што ќе се финансираат од вториот пакет од 250 милиони евра поддршка за општините, порача вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски. Имаат ли во вид општините со кои проекти ќе конкурираат за нови пари? Па, општина Свети Николе е спремна за наредното конкурирање за изработка на проекти на ниво на општина Свети Николе. Значи, генерално тоа ќе биде инфраструктурно, изградба на и реконструкција на улици, изградба на мост, водоводна и канализациона мрежа и уредување на партерните уредувања на училиштата во градот. Општина Пробиштип во овој момент има осум готови ревидирани проекти. Во периодот кој што ни претстои работиме на уште четири проекти, така да комплетно како општина сме спремни и подготвени за новиот повик. Во меѓувреме, првиот пакет од владината поддршка, вреден 100 милиони евра, е во работна фаза. Проектите од првиот проект се во фаза на веќе распишани тендери кои што ќе завршат до средината или крајот на месец декември. Проектите кои што ги доби општина Пробиштип, наредниот период ќе се распише тендерска постапка за реализација на три проекти кои што ги доби на првиот повик општина Пробиштип. На кој начин и во кој обем ќе биде искористена можноста која ја нуди владата, може да биде и сериозно прашање, зошто не сите општини имаат креативен и кадровски потенцијал. Уште полошо, главен проблем се неспособните и пасивните градоначалници, кои со пари и без пари се однесуваат исто. Нивни заложници за долго и понатаму остануваат граѓаните и општините.